Soglas ovije zakonski odredbi, kako i odredbite o članovi 3, 32, člen 35, člen 40 i 41 od krivičnijog zakoni, sudot site trojica obvinet i osudova na kazna zatvor vo trajanje od po 3 godine. Согласно член 114 од ЗКП се задолжува обвинети Методи Стојменовски и Ненад Ѓорговски на оштетенот сега АД ЕСАМА Скопје да му ја надоместат штетата за предјавеното имотноправно побарување од ставот 2 од изреката и тоа обвинетиот Ненад Ѓорговски износ од 20.000 евра во противредност од 1.230.000 евра. А обвинетиот Методи Стојменовски износ од 30.000 евра против вредност од 1.845.000 денари во рокот 3 месеци по правосилноста на пресудата под страх на присилно исполнување.